Благодарам, председателе, почитувани колеги, заменик министер. Денес пред нас е предлог законот за дополнување на законот за реализација на инфраструктурни проекти за изградба на патната делница Миладиновци-Штип и патната делница Кичево-Охрид по скратена постапка. Ова представува едно, да речем, срамно законско решение со кое ја докажува целата неспособност и криминалното работење на оваа влада и со кое треба да се продолжи рокот на нивната неспособност до 31.12.2023 година. Имено владата по скратена постапка сака да го донесе законот за дополнување на законот за изградба на автопатот Кичево-Охрид, со кој треба да се усвои анекс и да се продолжи рокот што изведувачот го има за да го доврши проектот. Владата, не можејќи повеќе да ја зацкрива својата неспособност, бара со овој анекс да се пролонгира рокот за изградба до 31.12.2023 година. Овој проект е започнат во 2014 година од владата на ВМРО ДПМН и до вашето доаѓање на власт во мај 2017 година овој автопат беше реализиран 50%. Од тогаш, од доаѓањето на оваа неспособна власт, реализацијата на овој автопат се мери во промили, а не во проценти. И наместо овој автопат да е готов, како што беше планирано до 2018 година, ние сега расправаме за повторно продолжување на рокот за реализација. Од самото ваше доаѓање на власт, овој автопат се проблематизира и се стопира неговата работа. Првично преку ист ваков анекс, еднаш го пролонгиравте рокот за реализација да биде до јуни 2021 година и предвидовте дополнително задолжување од нови 200 милиони евра и така цената на чинење на овој автопат скокна на фантастични 600 милиони евра. Од земањето на дополнителниот кредит од 200 милиони евра во 2018 година, па до денес, на терен нема никакво помрднување на работите за реализација на ова автопатско решение. Па со право граѓаните, а и сите ние се прашуваме каде завршија овие 200 милиони евра, а некој се офајди од овие пари, а од реализација нема ништо на терен. Ако оваа цена од 600 милиони евра се подели на должината на овој автопат од 57 километри, ќе дојдеме до фантастична сума од 10 милиони евра за 1 километар автопат. И така, овој автопат го прави еден од најскапите автопати во светот. Само за подсетување, дека СДСМ во време кога се обезбеди кредитот во вкупна вредност од околу 400 милиони евра, тогаш обвинуваше дека таа сума е преголема и дека 1 километар автопат ќе не чини околу 7 милиони евра, за да одма после превземањето на власта оваа цена и оваа сума се искачи на 10 милиони евра за 1 километар. Но да речеме дека ето и таа сума не е најлошото нешто, и со таква сума да се реализираше, меѓутоа да се реализираше. И покрај таква сума, овој автопат остана нереализиран. А ако ги поделиме месеците и деновите предвидени за реализација на овој автопат, со новото продолжување на рокот до 31.12.2023 година, со километрите на овој автопат, ќе дојдеме до податок дека за реализација на 1 километар автопат се потребни 60 дена или 2 месеци. Што пак го прави овој автопат, покрај тоа што е еден од најскапите автопати, го прави и еден од најспоро реализираните автопати. Пред да дојдете на власт, ветувавте дека ќе изградите 500 километри автопатишта, а еве, ова ви е 5-та година на власт, вие немате изградено ниту 1 километар автопат. Единствено што правите во овие 5 години е носење на овие анекси за дополнителни задолжувања и пролонгирање на рокот за реализација, во кој
што повторно не е наведен точниот датум на пуштање во употреба на автопатот, туку предвидениот рок е само за завршување на градежните работи на овој автопат. Поради сето ова што го спомнав погоре, се уште не сме на чисто и немаме никакви гаранции дека овој анекс ќе е последниот анекс и после него нема да има друг за повторно продолжување на рокот и за дополнително задолжување. Добро. Според новиот анекс, покрај продолжување на рокот е наведено дека носењето на истиот ќе биде без никакви дополнителни финансиски импликации по буџетот на Република Македонија. Но тука сте ги земеле во предвид само финансиските импликации кон државата и кон буџетот, не водејќи сметка какви финансиски импликации ќе повлече ова продолжување на рокот на реализација кон стопанството, поради отежнатиот пристап за комуникација со останатиот дел од државата, какви финансиски импликации ќе има кон туризмот, поради небезбедноста на туристите и нивната неможност да стигнат до посакуваната дестинација, дали било тоа Струга, дали било Охрид, и на крај какви финансиски импликации и загрозување на нивните животи поради небезбедноста и раскопаниот пат имаат сите граѓани на Република Македонија кои што патуваат по овој пат. Кој ќе ги сноси последиците поради сите настанати штети, а што е пострашно, на овој патен правец се случуваат секојдневно и сообраќајни несреќи и се губат човечки животи. Бидејќи министерот што туку пристигна и би сакал да го прашам дали вие, министре, како што вака лесно си ги изготвувате анексите за продолжување, дали би се обврзале дека заради продолжување на рокот за изведба на овој автопат, сите настанати штети ќе ги преземете, затоа што за нереализирањето и закаснењето на изградбата на овој автопат сте директно одговорни вие, вашиот претходник, владата што ве поставила, дали ќе ги преземете сите импликации ќе ги преземете. Затоа изгубивте на претходните избори, граѓаните ви ја пренесоа пораката дека сте неспособни, а со тоа и на следните предвремени парламентарни избори ќе изгубите катастрофално. Граѓаните знаат дека единствена гаранција дека овој автопат ќе се изгради е ВМРО-ДПМН. Граѓаните знаат дека ВМРО-ДПМН го започна овој автопат и ВМРО-ДПМН ќе го реализира овој автопат. И благодарам.